Прегласување во гостивар нема да има. Управниот суд со мнозинство гласови денеска ја уважи поднесената тужба од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ против решението на ДИК да го прифати приговорот од БЕСА. Но најверојатно ќе има во едно избирачко место во Теарце. Со мнозинство гласови судот уважи една од тужбите на СДСМ, која се однесува за приговорот на опозицијската партија за гласањето во изборното место 20.11 во 6-та изборна единица. Според одлуката на судот, гласањето во тоа избирачко место се поништува. Недозволиво е да недостасува записник, а спротивно на изборниот законник е и носењето на одлуката на ДИК со 4 гласа за, 4 против и 1 одсутен. Не е дозволено гласање со воздржан, велат од судот. Останатите тужби на СДСМ поднесени за изборните места 20.10 и 20.25 во Теарце. Останатите тужби на СДСМ поднесени за изборните места 20.10 и 20.25 во Теарце и 19.78 во Тетово, уставните судии ги отфрлија како неосновани. Според управен приговорот поднесен од движењето БИСА за постапката на гласање на едно избирачко место во Гостивар, се отфрла како неуреден, бидејќи не бил подпишан од подносителот. Одлуките на управниот суд се конечни и против нив не е дозволена жалба. Преостанува ДИК да направи нова симулација и да утврди дали прегласувањето во избирачкото место 20.11 би значало и промена при поделбата на мандатите во изборната единица 6. Избирачите кои се запишани во ова избирачко место ќе гласаат в недела на 25. декември. Станува збор за 714 гласачи. Од нив на 11 гласале 404. 91 го дале гласот за ВМРО-ДПМНЕ, 87 за СДСМ, 65 гласа добила БЕСА, 64 ДПА, 53 ДУИ, 25 Алијанса за Албанците и по еден глас третиот блок и ВМРО за Македонија. Во целата изборна единица за ВМРО-ДПМНЕ гласале 26.135 гласачи, а за СДСМ 25.828. Разликата е 307 гласа. Додека ДИК се уште одлучуваше по последниот приговор, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски најави оти партијата нема да учествува на евентуално прегласување и дека нема да ги признае резултатите.